Како што мислев, ова интервенција ќе мора да се заврши во странство. Во странство? Да, во странство. За ваков тип на интервенција немаме специализирани кадри. Најблиска земја е Австрија, јас би можел да ви договорам. За сетоа ќе платите само 200 евра. Колку? Предпоставувам што си помисливте и другите тоа го помислуваат. Но знаете, сега веќе не е така. Со новите реформи во здравството, доколку некоја интервенција не може да се изведе тука, тогаш државата ги покрива трошоците за лекување во странство, а вие плаќате само номинална сума. За подобро и модерно здравство.